Ние од Министерството за здравство сме еден од градовите кои што добивме можност да ја реновираме Македонска Каменица и Делчево, здравствените домови, да ги реновираме и успешно го направивме тоа. Малку имавме гужва, имавме можеби и реакција од пациентите, меѓутоа сега благодетите на реновирањето ги гледаат сите наши пациенти, почисто е, подобро е, амбиентот е подобар за работа на нашите вработени, исто така и на нашите пациенти, чекалните и така натаму. Можеме да се пофалиме со тоа, меѓутоа тоа остана во заборав во однос на ова што се случува сега моментално во Делчево. Значи, секоја година по повод Ден на здравството имаме повеќе активности и во смисла на акции, и во смисла на прослави, и предавања, меѓутоа овие две години 7 април поминува во знакот на корона. Минатата година немавме никакви манифестации, оваа година исто така немаме никакви манифестации, напротив, овие два дена во Делчево посебно можам да кажам дека се зголемува бројот на позитивни и не само на позитивни, туку тешки случаи. Колите се постојано во Штип, Скопје, така да нас не фаќа веќе овој бран што го имавме пред едно три-четири недели, веќе Штипската болница и Скопската клиничка болница ја полниме со наши пациенти, за жал. Така, сепак има ли некое одбележување за датумот? Или сѐ ќе помине во рамки на препораките за почитување на мерките? Сѐ ќе помине во рамките за почитување на мерките. Навистина нема време за било што да се направи. Гледате дека вчера се зголемија мерките, дека нема ни предавање. Ние обично го одбележувавме со еден состанок заеднички, сега нема ни такви здружувања, нема собиранки никакви, нити предавања, сѐ е забрането и добро е што се забрани, да велки стигне овој бран пред празниците, се надевам дека ќе стигне. Така да нема ништо да, освен, еве, оваква една изјава, среќен празник да им посакам на сите здравствени работници и да им посакам да издржат сите во оваа борба која што цел свет, сите здравствени работници од цел свет ја водат со вирусот. Друго, навистина нема што да имаме други манифестации, освен да издржиме сите заедно, заедно со нашите сограѓани, нашите пациенти, да слушаме препораките и да сме живи и здрави сите. Се надевам дека до година здравствените работници во добро здравје ќе го прославуваат Денот на здравството во многу подобри услови и надвор од оваа пандемија. Така и за крај да кажеме за вакцинацијата, гледаме во некои други општини поради одредени причини се вакцинираат во други градови, кај нас ситуацијата не е таква. Дали заврши веќе во двете општини? Значи не, до четврток ќе вакцинираме, закажани се пациентите, ние добро ги организиравме, исто како и вакцинациите за грип. А со тоа што сега се вакцинираат само толку колку што се пријавиле над 77 години, имаме толку вакцини добиени, пациентите си доаѓаат, се вакцинираат, имаме добро организирани екипи, имаме доволно персонал и во Делчево, Македонска Каменица, матичните доктори на време се договорија како ќе ги закажат своите пациенти, така да немаме никаков проблем. Во другите општини, во околните, мислам дека Берово малку имаше застој, меѓутоа Виница ги презема нивните пациенти, така да мислам дека и таму добро оди вакцинацијата. Кај нас немаме од околните градови, само нашите пациенти се закажани тука сега за сега и така и тече вакцинацијата и во Делчево, Македонска Каменица. Да ни кажете како помина вакцината? До сега добро. Болеше ли? Или се излезнах. Дали добро се чувствувате? Добро. Што ќе препорачате на другите? Здравје и живот и да се вакцинираат. Здраво, дали вие сте за вакцинација? Дали сте за вакцинација, велам? Да. Спремни сте, подготвени, што очекувате? Молим? Спремни сте да ја примите вакцината, што ќе порачате на другите? И они да се спремни, като ништо сме спремни. Добро. Исто и вие? Исто. Исто и вие сте за вакцина? Да, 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 да. Подготвени сте да ја примите? Не се плашите? Е, па ега сме готови. Може да одите, слободно е. Колку сте години? 90, 31. Редовно примате претходно вакцини? Редовно и претходно примате? Не, само таа година сме примале, друга година не сме примале. Добро. Здрави сме биле, не сме примале. Иначе, од притисок ако пиеме една, друго. Има и други за нозе, тоа за нозе. Али генерално сте добри, тоа ми е драго. Па, добро е, ја сад, кај иде брзе те за мона дете, за тоа не лехна тоа за мене гуши. Ајде, сестричката нека држи, ајде. На здравје. Хвала, Господ здравје да дава. Сѐ убаво да биде, ајде.